Преполовен или зголемен бројот на штрајкувачите во затворот Идризово, управата и затворениците со различни цифри за лицата кои се обидуваат со глад да издействуваат амнестија, односно да бидат опфатени со законот за помирување што се подготвува во собранието. Директорот на затворот тврди дека од 600 затвореници кои вчера го почнаа штрајкот, денеска само 330 одбиле да земат храна. Бројката ја потврдуваат и од управата за извршување на санкции, кои пак вела дека затворениците всушност не се гладни затоа што добиваат храна од нивните семејства. Но еден од нив со кого стапивме во контакт ги демантира. Тврди дека над 800 лица штрајкуваат за да ги остранат со мрежите дека не гладуваат вистински. Ги вратили пакетите што им се испраќаат од дома. Храната што ни ја дава затворо ја враќаме, ја одбиваме. Исто така сега ги спремаме сета храна што ни е донесена од надвор, пакети, таква работа ќе предаме на чуварите. И на луѓе со здравствени проблеми, само еден доктор е че слези долу, само ќе му мера притисок, ќе му даја едно апче и тоа е тоа, нема никакви услови за лекување. Затворениците се револтирани од одбивањето на премиерот да им излезе во пресрет и неговата изјава дека не може пак да има обшта амнестија затоа што таков закон беше донесен пред само неколку месеци, а се носи на секои 4 до 8 години. Тврда дека таа амнестија не била обшта, туку селективна. Не може за дела што се разбойништво со убиство, што законот предвидува од 10 до животен затвор казна, да го ја опфаќаме амнестија за убиство или убиство, некој го удрил некого со летва по глава, му го пишале убит за убиство, него да не го фати амнестија. Не може некој што пренесел 100 кило хероин да го фати амнестија, а некој друг да не го фати амнестија. Нели сме сите еднакви пред закон? Иако имаше најави за штрајки во затворите во Прилеп и Штип, за сега нема официјално известување до управата. Денеска Министерката за правда па го поддржа ставот на премиерот дека не може повторно да има обшта амнестија. Ставот на премиерот е во насока дека практично во изминатиот период беше донесен закон за обшта амнестија и од тие причини, имајќи го во предвид целта на телото кое што се формира, тие се мотивите и причините за таквата изјава и таквиот став. Со законот за обшта амнестија што беше донесен на почетокот на годината, беа амнестирани 815 затвореници осудени на казна до 5 години затвор. На над 3000 лица па казната им беше намалена за 30%. Законот не важи за лицата осудени за убиство, за кривични дела против изборите и гласањето, за силување, педофилија, посредување во вршење на проституција, за злосторничко здружување, како и за кривични дела против државата. По знак на поддршка, семејствата на затворениците во петок ќе протестираат пред владата.